последен пат како доаѓаме во Серес на тркачката патека да одредиме кој е најбрзиот во Македонија од сите звезди, односно финалето на овој дел од шоуто Високи октани. Значи влезени се Ламбе, Адријан Гаџа, Врчак и Тамара. Да, сигурно се прашувате зошто Сања Николич не ја спомнува, па се шегуваме, еве, а Сања Николич до мене. Не, Сања Николич не е ни дојдена, а причината е бидејќи е навистина премногу зафатена, но подготви едно видео обраќање за нас, а и за вас. Ајде да ја видиме Сања, па да одиме со шоуто. Здраво, значи, еве од мене еден поздрав. Јас сум уствари петиот финалист на Високи октани и најбрзата звезда во Македонија, така беше. Меѓутоа, ете, не студениот финалист кој што за жал не успеа да се појави на патеката на Серес. Јас длабоко се извинувам што не бев достојна конкуренција, меѓутоа сигурно ќе бев ако можев да си вклопам сите обврски кои што ги имав и да дојдев во Грција. Не присуствам на финалето затоа што сега во Скопје, меѓутоа работам во Тирана и таму сум. И еве, од тука покрај овој Ford Focus им посакувам среќа на сите останати 4 финалисти кои што веќе се таму и се подготуваат. Најголема среќа посакувам на Тамара да го обели женскиот образ и стварно сакам да биде победник на овој серијал. Па здравје со мене се гледаме другата сезона. Се надевам дека ќе успеам да учествувам и да бидам и повторно финалист, па и победник. Бидејќи веќе нема трте мрте, сега им поставуваме и пречки на надпреварувачите. А тоа е бидејќи само една секунда ги делеше првите тројца, тоест Гаџа, Врчак и Ламбе. Сега, не само што ќе треба да се тркаат со времето, туку треба да избегнуваат и конуси, односно ќе имаат капи, каде што треба да влегуваат. Секоја промашена капија и секој удрен конус значи негативни поени. А бидејќи јас не знам подобро тоа да го објаснам, еве го Даниел. Значи, за финалето ја сменивме малце стратегијата на возење. На патеката на 6 места се поставени... Најприлична си ми, затоа. Идеме пак од понова или? Професоре, звуците не се гради. Значи вака. Адријан се Гаџа. Не си фер, На 6 места на стазата се поставени чунови. Значи, чуновите се препреки кои што треба да ги поминете без нити да соборите чун, нити да го помрднете, да речеме. Чуновите се поставени после стартна целната линија, значи пред крајот на правецот има еден, значи комплекс на чунови. Во овој дел од стазата има втор комплекс од чунови, третиот е овдека на овој правец мал, четвртиот е на овој дел од патеката, петиот е пред оваа долга кривина поставен и последниот, шестиот сплет од чунови е на пред штабот кај се излезете на стартна целната рамнина. Тие се во принцип наредени на овој начин. Растојанието помеѓу нив е 3 метри, а тие се една капија, ова е да речеме една капија, една од друга капија оддалечени се 10 метри. Значи, овдека би дошла втората капија, значи, еве ги двата чуна од втората капија. Третата капија е одма после 10 метри. Професор не заспава. После ќе се разбуди. Треба да поминете низ нив, фактички. Ако соборите чун, тоа ви значи дека ви се додава 2 секунди на вашето време, вкупно, поминато, за цел круг. Без разлика, нема врска. Нема врска, сите носат 2 секунди. 10 секунди е ако оваа капија, место да свртите да поминете вторава капија, продолжите право. И ја промашите скроз, тоа ви е 10 секунди. Значи, тоа време се додава на вашето вкупно време. Значи, во интерес вие да не брзате низ капиите, пошто многу малце ќе добиете, а можете многу да изгубите. Тоа е
она што е, да речеме, многу поразличита од претходните возења. Втора работа што е исто битно, што стартувате од нула и имате само еден круг да извозите. Може ли да се изценкаме со што е професоре? Тоа организаторот одлучи дека само еден ќе биде дозволен. Ма не, мора два. Не, еден вака. Значи ќе имате еден круг претходно да се завртите сите кои што не ви се мери, каде што ќе пробате што како изгледа. Не од два, него двата, три нека се два, нека се броја. Проблем е времето. Тоа е се. Времето што го немаме. Па дај да купиме седе по-пола. Многу поскапи за Така да имате, значи, еден загревачки круг и после тоа си возите еден круг кој што ви се мери и кој што ви е битен. Ајде во тоалет сите и да возиме. Тоа се тие магични јајциња каде што се наоѓаат броеви од 1 до 4. Така да ги господата и дамата кои што ќе возат и тие самите сега ќе си се влечат и што им се падне, Кој ќе влече прв? Дамата? Госпожа? Ајде, значи ти самата си одредуваш судбината. Како на Mortal Kombat. Ајде. Кој број е Тамара? Кет, што ти Не знам. Не бе, не ми се вере. Добро. Ти многу сакаше да бидеш прво, така? Многу сакам, да. Многу сакаше. Како Добро, брат? ето го официјално. Е, Слика. Одлично. Ајде. Ајде, Ламбе. Втора. Убаво замеше сега. Чекай вака тука. Еј, ама испотена кацига. Нели? Сега ја извадивме. Мислам дека Тамара ја возиш. Ламбе вози. Четврт. Не, втор. Ти како кој сакаш да бидеш? Кој било? Тебе ти е се едно, ти ја добиваш колата. Ќе видиме. Добро. Ајде. Ајде, Адриан. Значи, Раде останува да му ја доделат судбината други. Добро. Знаев, последен. Последен е Раде. Добро, трет. И Раде да видиме дали всушност има нека местенка или ова се било како што треба, тоа е тоа. Четврт. Четврт. Добро, значи како сме? Вози прва Тамара, која што веќе се соблekува таму, нема ја снимаш само бидејќи по прслуците. Не, дуди вам. Значи, Тамара е прва, втора е Ламбе, трета е Адриан, четврта е Врчак. Нека победи најдобриот!